Вечера веќе разговараме со страните во конфликт, односно ќе видиме што мислат едни за други. На почетокот за оние 450.000 кои што гласа за овие, можам да кажам дека се будали. Цъцка. Добро, еве, ајде да не бидам груб, да не бидат будали, ќе ги наречам политички слепци без демократски капацитет. Значи, како може да гласат толкава маса на луѓе, пола Македонија што би се рекло, за една ваква катастрофална гарнитура како што имавме последниве 10 години, тоа не можам да го разберам, ниту можам да им го простам. Ниту некогаш ќе го разберете заради тоа што, знаете што, вие сте само убедени дека сте најпаметни на овој свет, дека се знаете и дека земјата се врти околу својата оска заради СДСМ. Значи, тоа е вашиот проблем. Значи, вие не гледате што е квалитет, ама народот знае што е квалитет. Сега јас вака да ви кажам една работа. Да не ви беа албанските гласачи, вие немаше да имате ни 350.000 гласа. И знаете што направивте? Како партија се ставивте под кирија. Меѓутоа, проблемот е што ја распарчивте и Македонија и ние не знаеме се во која фаза влегуваме. Кратко и јасно, бидејќи ме прашувате што мислам за оваа страна, предавници, толку мислам. Значи да заклучиме, вие за нив мислите дека сте будали и слепци, а вие за нив мислите дека се предавници. Да. Така, и слепците можат слободно на предавниците да им се фатат за решетките во Идризово. Што? Се закануваш нешто? Се закануваш? Знаете што? За вакви предавници нема ништо друго освен боксови и тепање и по некој крст како што носеше она наставничка. Е, тоа е за ова племе расиптичко, абе мамица да ви... Тебе, молам, тебе, молам да ја задржиме дискусијата на ниво, сепак вие сте интелектуалци. Така. Сега предлагам додиме и режија да го пушти материјалот од што го снимивме во штабот на десницата. Се уваме од штабот на десницата. Што се случува овде? Обука за тепање. Обука и не ми изгледа баш миролюбива. Ние сме специјална единица за спонтано реагирање во кризни ситуации. Кои се вашите цели, задачи и број на луѓе со кои располагате? 10.000 души ги имаме во секое време, значи тоа се најактивните наши членови, но на располагање имаме уште 20.000 луѓе кои за еден час може да ги собереме од цела Македонија и да ги донесеме во Скопје. За кои цели, прашавте, може да ги донесеме во Скопје уште тие луѓе и зошто? Значи, како прво, изборна победа. Победуваме. За да славиме. Точно така. Второ, ДИК, проблеми со пребројување. Се собираме за да протестираме. Браво. И трето, од завчера имаме нов тип на вежби. Браво. Значи, вежбаме борба гради во гради со противникот, кој доколку по некоја случајност ја освои власта, значи може да формира специјален суд при специјалното обвинителство, е тогаш ќе мора да се соочиме гради во гради. Ви благодарам. Тоа го вежбаме сега. Ајде, дечки. Ајде. Тоа беше материјалот кој го снимивме во штабот на десницата. Сега предлагам од режија да го пуштат материјалот што го снимивме во штабот на левицата. Грешка. Реков од штабот на левицата, а не од американската амбасада. Повторно грешка, грешка или не, се едно. Моето последно прашање до вас е дали вие како страни во конфликт ќе се истребите меѓу вас и вас, односно дали сте спремни да започнете граѓанска војна во Македонија? Со селјаци? Не. Видете, господине, со селјаци не можеш да имаш граѓанска војна. Едноставно, не се они кадар за тоа. Знаете, многу е проста логиката. Граѓанска војна со предавници не можеш да направиш. Што треба за предавникот? Треба да се сотре. Значи, предавникот треба да се сотре, татковината да се ослободи. Бидејќи ние сме патриоти, ако случајно влеземе во конфликт со нив, се знае. Тоа е. Фашисти. Продадени албански федералисти. Е, тоа сте вие. Да заклучиме. Аман бе со тој Бејли, па Бејли го тепавте отпуштање, па не се американците газди у Македонија, да заклучиме.